Нема излез, нема спас. Жена од Зрновци и маж од Кочани крај на проблемите ставија со бесилка. Двајцата рака на себе кренале во сопствените домови, без при тоа со ништо да покажат дека наместо животот ја одбрале смртта. Младата жена на возраст од само 31 година, критичниот ден, како ништо да не било, се вратила од работа, направила ручек и се обесила во помошната просторија за добиток. Како виси меѓу кравите, ја нашло нејзиното малолетно дете. Еден ден подоцна, на ист начин, животот го завршил 57-годишен жител на Кочани. Тој се обесил на кваката од вратата, додека неговата неподвижна жена лежела во другата соба. Претходно, Кочанецот се јавил кај децата и ги поканил на ручек. Она што не им го кажал е дека наместо за здравје, ручекот ќе биде за душа. Двете самоубиства доаѓаат само две недели откако претходно, по семејна расправија, на балконот се обеси 60-годишен жител на Кочани.